Од работа на терен до смртен исход. Слаѓан Михаиловски од општина Ранковце го загубил неговиот брат кој работел преку скопска фирма на терен во Република Чешка. Пред повеќе од една година се случил настанот, а до денеска, како што вели Михаиловски, нема никаков одговор од обвинителство. Тој преку адвокати ја тужел фирмата, бидејќи, како што вели, има неправилности поради кои дошло до несреќата во која загинал неговиот 26-годишен брат. Да, ми погина брат во Република Чешка. Фирмата беше од Скопје, во која беше брат ми вработен. По нивна вина беше тоа се што се случи. Имам пуштено тужба преку адвокатите мои да ја тужам фирмата. До сега нема ништо од обвинителството. Ме интересира зошто. Што е причината, зошто уште не покренуваат, нели, постапка? Немам никаков одговор до сега. Три пати имаат пуштено моите адвокати мејл до обвинителството. Ништо немаат одговор. Не одговараат. Од 13 март 2024 до 13 март 2025, цела година. И еве уште втора година почна, уште нема ништо од обвинителство. Михаиловски бара правда, бара одговори од страна на јавното обвинителство. Вели, без разлика каков ќе биде одговорот, важно е да го добие. Од фирмата велат дека не, и они се, како да кажам, несреќа, да не се случи повеќе, тоа е. Од обвинителството јас немам никаков одговор, некое решение дека е нешто покренато или дека не е. Адвокатите ми тврдат, имам договор со нив направен, дека ќе постапат, ќе ја гонат фирмата. Адвокатите ми велат дека пуштиле три пати мејл до обвинителството, зошто нема, уште немат одговор. Секогаш вика немаме одговор. Само чекај. Чекам во неизвесност. За случајот одговор побаравме и од јавното обвинителство. Оттаму првично одговорија дека се надлежни за кривични дела сторени на територија на нашата држава. Но подетални информации се очекуваат во наредниот период.